Во денешната, трета поред лекција, имаме за задача да научиме даден дел да го запишеме како процент. Еве први воведни прашања за мотивација за вас се: колку проценти од небото дадено на оваа слика е покриено со облаци? Дали околу 50, помалку од 50, односно 40%, или пак повеќе од 50, односно 60%. Се разбира, размислете како можете да ја објасните својата проценка. Прашањето е слично и на оваа втора слика. Овде треба да процениме колку проценти е розова боја, вклучително и светлата и темната. Ги очекувам вашите објаснувања за точноста на проценката за време на часот во училницата. Почнуваме. Значи, со оваа лекција треба да научиме како даден дел од целина да го запишеме како процент. И тоа, дел од геометриска фигура да го запишеме како процент во две варианти, кога формата е правилна и поделена на еднакви делови, но и да вршиме проценка кога немаме правилна форма или пак формата не е поделена на еднакви делови. Исто така, ќе имаме за задача и како дел од вредност, односно големина сега, да го запишеме како процент. Ги проследуваме на почетокот објаснувањата. Прв дел. Кога сакаме дел од правилна геометриска фигура да го запишеме како процент. Едноставно е, заради тоа што ние веќе знаеме како дел од фигура да запишеме како дропка. Се подсетуваме, именителот ни покажува на колку вкупно делови е поделена фигурата, а броителот ни покажува обоените делови. Потоа можеме да ги примениме знаењата кога делот запишан како дропка го запишуваме сега како процент со именител 100. Вториот дел вели да процениме. И ова го правиме кога геометриската фигура не е правилна или пак не е поделено на еднакви делови. Тогаш, со нашите предходни знаења се обидуваме да одредиме приближен процент. Започнуваме со проценка до некој од едноставните проценти, како на пример 50%, што би значело половина, или пак 25%, што би значело четвртина од фигурата. А потоа ја коригираме точноста на проценката. Дали е тоа може би помалку или повеќе од 50, односно 40 или 60% и така натаму. Исто така кори се начин за проценка на делот геометриска фигура, изразен како проценти, е да користиме мрежа од квадратчиња. Еве, примерот во однос на првиот дел е, кога дадената фигура, рековме, е правилна и поделена на еднакви делови, како што е овој правоаголник овде, поделен на два еднакви дела, од кои што едно од тие две делчиња е во црвена боја, па тогаш велиме во црвена боја е една половина, односно 50% од фигурата. Кога фигурата е еве во правилна форма, но не е поделена на еднакви делови, тогаш проценуваме. Кај овој цртеж, помалку од половина од фигурата е во црвена боја, односно помалку од 50%, па еве една од проценките би можела да биде дека 40% од фигурата се во црвена боја. И третиот дел е кога делот вредност некоја големина, еве како на пример во примерот што го имаме, после малиот проблем се враќаме овде, примерот е активен,
еве, 6 месеци од годината запишани како проценти. Би значило 6 од вкупно 12, односно тоа е една половина од година, или 50%. Што значи? Кога сакаме дел од некоја вредност да запишеме, прво запишуваме како дропка. Именителот на дропката е вредноста на целината, а броителот уште еднаш е вредност на делот кој што ние сакаме да го запишеме. Потоа се разбира, применуваме предходни знаења, кога дадена дропка запишуваме како процент. Тоа беше објаснувањето, а сега поминуваме на примерите кои што ние треба да ги решиме. Уште еднаш, корисно е да се подсетиме на она што треба да го запомтиме. Кога имаме дел од правилна форма да запишеме како процент, точно го одредуваме вкупниот број на еднакви делови на која е поделена формата, го одредуваме бројот на исти такви делови, но оние, ги броиме оние кои што сега сакаме да ги запишеме како процент, па според предходни знаења запишуваме дропка, а дропката ја запишуваме потоа како процент. Кога пак не можеме точно да го одредиме бројот на делови на целината или пак бројот на обоени делови, тогаш проценуваме на со помош на знаењата за едноставни проценти и дропки, како што се пример половина, третина или четвртина, односно 50%, 33% или пак 25%. А исто така се разбира, понекогаш можеме да користиме и мрежа од квадратчиња. И кога имаме пример или задача дадена преку текст за одредување на процент кој што е даден во таа задача, тогаш ја одредуваме точно вредноста на целината, ја одредуваме вредноста на оној дел кој што ние сакаме да го запишеме како процент и се разбира, запишуваме дропка, броител и именител соодветно со предходно одредените броеви подедени 2, а потоа дропката ја запишуваме како процент. Примерот број 1 се однесува на тоа како делот правилна фигура можеме да запишеме како процента. И еве, што треба вие да решите. Прво треба да запишеме во жолто се обоени, еден дел е овде жолт, од вкупно 4 дела. Запичано во дропка, тоа би било 1 од вкупно 4. И сега се разбира, потребно е дропката една четвртина да ја запишеме со именител 100. Па една четвртина, за да ја запишеме како именител дропка со именител 100, е потребно да ја прошириме. И овој пат со 25, затоа што 4 по 25 ќе ни даде вкупно 100. И броителот го прошируваме со 25, па тоа ќе биде 25 стотинки, односно 25%. Значи, од оваа фигура, во жолта боја е обоено една четвртина, односно 25%. Овде ја користевме постапката на запишување на дропка во процент преку проширување до именител 100. Можеме да ги провериме нашето решавање. Вториот пример е многу сличен на предходниот, но овој пат треба вие да одредите колку проценти од оваа фигура овде се обоени во сина боја. Се разбира, користиме прво одредување на тоа колку од фигурата е обоено во сина боја, но како дропка, а потоа таа дропка ја запишуваме со именител 100.
Следните три примери кои што вие треба да ги решите се однесуваат на тоа како да процениме сега. Дел од фигура како процент. Еве примерот број 3 бара да процениме до најблиска полна десетка колкав процент од кругот е обоен во сина, а колкав во жолта боја. Се разбира, проценуваме, како што предходно рековме, дали е тоа може би приближно 25%, односно една четвртина од кругот, помалку или пак повеќе. Примерот број 4, кој што вие треба да го решите, односно да размислите, е еве овде да процените до најблиска полна десетка уште еднаш, колкав дел од правоаголникот тоа е обоен во црвена, а колкав во зелена боја. И се разбира, користите проценка, еве, овде вели се од црвена боја, е обоено сигурно помалку од, еве, може би 25%. Продолжете вие со пополнување на овие полиња. А примерот 5 пак ни зборува за тоа како можеме да извршиме проценка. Еве, во овој случај, колкав процент од сликата е обоен со розева боја, но при тоа ние користиме овде мрежа од квадратчиња. Затоа мора да одредиме целата оваа слика колку вкупно квадратчиња има, да го процениме бројот на квадратчиња што се обоени со розева боја, па тоа да го запишеме како дропка, дропката да ја прошириме до именител 100 и тогаш приближно можеме да го знаеме процентот на розева боја на оваа слика. Исто така, ваша задача е да погледнете уште два примери во кои што се бара дел од вредност да запишеме како процент. Во првиот од овие два примера е како може 23 денари од вкупно 50 денари да запишеме како процент, односно колку се 23 од вкупно 50. Се разбира, за оваа дропка да ја запишеме како процент, потребно да ја прошириме до именител 100. И бидејќи сега именителот е 50, тоа проширување ќе треба да биде со 2. Продолжете го и овој пример дома. И последен пример од оваа лекција е колку проценти се 6 минути од 1 час. 6 минути од 1 час се 6 минути од вкупно 60 минути. Па тоа во дропка е 6 од вкупно 60. И сега овде вели дека прво треба да размислиме со колку да ја скратиме оваа дропка. Бидејќи на таков начин, лесно ќе го добиеме бараниот процент. Се разбира, овде се и задачите кои што можете да ги погледнете, доколку сте љубопитни, а ќе ги решаваме за време на часот во училницата, како и дополнителни ресурси кои што ќе бидат ваша подршка или пак може би предизвик. Погледнете ги и доколку имате прашања, се гледаме во училницата. Доколку сте храбри, користете го и квизот за кратка проверка на знаењата стекнати на овој час. Се разбира, во училницата ќе да објасниме се што е помалку јасно.